Добро вечер во најновото издание на емисијата Спорт Плюс. Како што веќе знаете, секоја недела познати спортисти од регионот со кои разговараме на различни теми за нивните успеси, резултати, награди и секако идни планови. Во денешното издание ќе зборуваме повеќе за борењето во Македонија, каква е ситуацијата во овој спорт. Знаете дека Штип е град познат по најтрофејниот боречки клуб во Македонија. Тоа е боречкиот клуб Балканец, град на олимпијци, носители на медали од светски европски првенства, медитерански игри, балкански шампионати. Боречкиот клуб Балканец е познат по најдобрите борачи во Македонија, некои од нив како што се Зоран Шоров, Киро Ристов, Симеон Шутев, кои како спортисти учествувале на најголемите спортски манифестации. Меѓу нив секако од помладите генерации од боречкиот клуб Балканец доаѓа и Дејан Митров, борач од Штип, кој вечерва е и гостин во емисијата Спорт Плюс, со кого ќе разговараме повеќе за неговите успеси, резултати и почетоци. Дејан, добре дојде во емисијата Спорт Плюс. Добро вечер, најпрво сакам да ви се заблагодарам за поканата, што ќе имам чест и задоволство да се дружиме и да споделиме докаде текот со развојот на македонското борење. Така, како што напоменав, ќе разговараме повеќе за твоите резултати и успеси и почетоци. Штипската јавност, регионот и пошироко нормално знае многу добро кој е Дејан Митров, но еве, првото прашање вообичаено го поставам на сите спортисти, од кога беа твоите почетоци во борењето? Вака морам да признам дека моите почетоци беа сосема спонтано и неочекуване. Во основно училиште имаше организиран општински надпревар помеѓу училиштата на град Штип, надпревар во борење. И така како на шала со моите школски другари си дадовме збор да учествуваме, да ги спробаме нашите сили, да видиме кој е најдобар. По иницијатива на учителот по физичко воспитување земавме учество јас и моите другари, каде надпреварот се одвиваше во просториите на боречкиот клуб Балканец и јас извојав тогаш 2 победи и го освоив првото место во мојата категорија. Тука тренерите Трајче Димков и Трајче Китанов веднаш го приметеа мојот талент и мојата желба за спортување и веднаш ме повикаа на разговор, мене и моите родители, и укажа на тоа дека имам потенцијал, дали ќе сакам да се занимавам со борењето. Секако не идува на позитивен одговор од моја страна, тогаш се уште малку представник од моите родители, дека би било чест и задоволство да се надпреварува и да се представува боречкиот клуб Балканец. Знаеме дека Балканец е расадник на успешни луѓе, пред се спортисти, амбасадори кои представуваат нашата Македонија и нашата општина, и тоа мислам дека беше далечната 95-та година, можем да ја рачунам како почеток на мојата кариера во боречкиот клуб Балканец. Така, се сеќаваш ли на твојата прва борба? Да, се сеќавам, се уште ми е во главата мојата прва борба, неофицијална би можел да речам, бидејќи се одвиваше токму во тренинг салата на боречкиот клуб Балканец. Тоа беше на општинскиот надпревар каде го спомнав, со мој противник кој лично се познававме предходно, меѓутоа и ден денеска. Ние се дружиме, може и да сме како браќа, меѓутоа кога сме на душикот, сепак секој гледа својот интерес и својата желба за победа тука во големи граници присутно, така да на душикот сме противници, надвор душикот може да бидеме и пријатели како браќа. Така, колку време одвојуваше за тренинг во тоа време за да стигнеш до вакви големи успеси? Како започна со Балканец? Јас би рекол дека секој спортист е жртва на некој начин. Бидејќи јас легнувам многу рано, станувам многу рано, сум присутен на утрешниот тренинг, режим на исхрана, режим на живење, би тоа дава една голема жртва, бидејќи ќе испомнам моите другари секој велат ајде да излегуваме, меѓутоа кога си во фаза на подготовки, кога те очекува некој голем настан, се одречуваш и од фамилијата, се одречуваш и од другарите и од пријателите, се со цел да се концентрираш на надпреварот кој те очекува и да се постигне висок резултат, бидејќи
стварно од лично искуство и велам дека борењето е многу тежок спорт и бара многу работа, многу тренинг и затоа работата и тренингот се единствен успех, единствен приоритет за успех да се постигне на било кој спортист. Така, во веќе спомена дека борењето е еден од најтешките спортови, по што се разликува, што е специфично тука? Јас би рекол дека се разликува по многу специфичности, како прво физичка подготовка, психичка подготовка, ментален склоп на зафати, физички зафати, режимна исхрана и би рекол најтешкиот дел намалување на телесната тежина. Така, секогаш треба таа категорија. Секогаш мора да одржуваме тежината и затоа сме на режимна исхрана, не сме да се внесува се да се конзумира пред и по време за време на настапите. Кај нас се случува до 11-12 кг еден надпреварувач да ги намалува. Меѓутоа, многу лесно би било да се намалуват тие килограми доколку има вишок на килограми во телото. Меѓутоа, кај спортистите знаете дека е чиста мускулатура и тогаш доаѓа атрофирање на мускулатурата и потребен ни е високостручен медицински тим со кој за жал ние не располагаме како што располагаат нашите противници кои се високи професионалисти во работата која работат, бидејќи кога се појавуваат тие да речем на светско првенство, тие доаѓаат со комплетен тим од физиотерапевт, лекар, нутриционист, психолог, тренер, личен тренер, селектор. Тоа е цела експедиција што е многу голем услов за постигнување на резултати во борењето. За жал, ние не сме комплетни во тај дел, меѓутоа и покрај тоа желбата е голема, мотивот е уште поголем и стоиме рамо до рамо со светските борачи. Така, твојата категорија ми се чини дека беше 65, сега 70 или така нешто. 65 е олимписка категорија, таа е официјална категорија во која настапувам. Меѓутоа кога настапувам во домашните првенства, може да си дозволам да настапам и во една категорија повеќе, бидејќи конкуренцијата го возможува тоа, но додека настапувам на меѓународни турнири, на медитерански игри, на европски и на светски првенства, задолжително во категорија до 65 килограми, за да се постигне поголем резултат. Така. Овде јас навистина многу успеси и резултати, некои позначени кои што ги изводив. Во 2004 се учествувал на Европското првенство за кадети, Европско првенство за млади во 2007 година, овде си го освоил третото место. Трето место во Бугарија за пласма на летните олимписки игри, се учествувал на првите летни, односно првите олимписки игри во Баку, Европски олимписки игри. Да започнеме од твојот најзначен резултат кој што го имаш постигнато. Јас би ги извел моите 2 медали од европските првенства за кадети и за јуниори. Овде морам да истакнам настапот во првото коло против представникот на Азербејџан Џабрил Хасанов. Во една неизвестна борба со резултат 7:6 успеав да го совладам, но за информација подоцна, по една година, тој беше актуелен светски и европски шампион. Така да таа борба секогаш ќе ја паметам, бидејќи ми е најдрага победа. Како што спомнавте, имам учествувано и на летните олимписки игри за Европа во Баку. Морам да кажам дека тоа беше невиден спектакл до сега. Се кажа од Меѓународен олимписки комитет дека ќе прерасне во традиција и ќе се одржуваат секои 4 години, исто како олимписките игри во Рио де Жанеиро што беа. Овде настапи во категорија до 65 килограми. Стигнав до четврт финале каде што со резултат 2:2 изгубив од тогашниот актуелен шампион на Европа Давид Сафрејан од Ерменија. Меѓутоа со оваа борба го привлече вниманието на тамошната публика и на раководството на федерацијата, пошто ми дадоа виза да настапам на престојното светско првенство во Лас Вегас и од тука ми се загарантира местото на престојното светско првенство во Лас Вегас. Така, кои критериуми треба да се исполнува за да се учествува на олимписки игри? Олимпијадата знаеме дека представува врв во спортската кариера. Режимот, критериумите за настап на олимписките игри се навистина строги и се контролирани од Светската борачка федерација. Право на настап на олимписките игри имаат првите двајца пласирани од секој континентални шампионати, потоа има од светското првенство годината пред одржувањето на
Олимпиадата се обезбедуваат директно учество првите предпласирани. Домакинот е загарантиран, бидејќи кој домакин има привилегија да биде учесник на Олимпиадата и потоа остануваат уште 6 места кои се обезбедуваат со светски квалификациони турнири. Ова година беа во Истанбул и во Финска. Јас настапив на квалификациониот турнир за Олимпиадата во Рио де Жанеиро во Финска. Не успеав за жал да обезбедам олимписката норма. На 2 циклуса бев навистина блиску, но меѓутоа знаеме дека во спортот ни е потребна и среќа. Се надевам дека во иднина таа среќа ќе ми се насмевне и ќе го остварам мојот сон учество на летна Олимпијада. Така, споменавме и Лас Вегас, светско првенство, како беше таму? Лас Вегас беше квалификационно светско првенство за Олимписките игри во Рио де Жанеиро. Светското првенство во Вегас се одржа 2015 година и јас поради повреда не успеав да ја контролирам мојата тежина и затоа настапив во една категорија повисоко од мојата стандардна категорија. Така одлучивме со тренерскиот штаб и со раководството на федерацијата се со цел да се концентрирам, повредата да ја санираме и акцентот на подготовките да го ставиме токму за квалификациите што беа наредната година во март месец.
Во 2012 година беше прогласен за спортист на градот Штип. Како е чувството да се биде Да ви со кажем, ваква чувството титула? е навистина неопишливо. Човек само би посакал да го доживее тоа чувство, имајќи во предвид дека Штип изобилува со многу успешни спортисти, а да се биде најдобар меѓу толку успешни спортисти, секој е чест и задоволство, меѓутоа и обврска, да се продолжи понатаму со макотрпна работа, да се постигнат резултати, да се задржиш на тој план, да бидеш меѓу најдобрите токму во својот роден град. Најдобар за... Штета, пак би рекол за таа Олимпијада. Се уште имам и некои емоции кога знам дека бев третопласиран, а првите двајца обезбедија директна олимписка норма, доколку се случише едниот од финалистите да беше позитивен на допинг контрола, јас бев првата опција како учесник на Олимпијада. Меѓутоа, не барам алиби, се си беше регуларно, им честитам на финалистите кои заслужено учествува на Олимпијадата во Лондон. Така. Кои се моменталните активности во Балканец? Балканец секојаш си работи, расадник на млади таленти, меѓутоа еден со жал ќе констатираме една констатација дека Меѓународната федерација за боречки спортови ја блокира Македонската федерација поради долг кој го има направено федерацијата во изминатиот период, така да сега на некој начин сме блокирани и немаме право да настап. Јас верувам дека ќе се консолидираме сите кои сме во борењето, ќе најдеме заеднички јазик, се со цел да се отстране овој хендикеп кој го има моментално македонското борење и дека од јануар 2017 година повторно ќе може да настапуваме на европски, на светски првенства, младите на меѓународни, на балкански шампионати и да се вее македонското знаме токму на овие големи манифестации. Така, има ли надежи во моментот во Балканец кои што Да, се желни за секогаш Балканец е гладен за резултати, за докажување и сега тренерите кои работат навистина создаваат млади таленти кои прашање на време кога ќе го искажат нивниот талент на меѓународен план. Така. Еве да го споменем и борачот ветеран господинот Санде Коцев, кој што неодамна имаше иницијатива од него да се изгради спомен обележје во центарот на градот во Штип. Така, поздрав до господинот Санде, јас го почитувам него, ентузијаст секогаш креативен, така и со оваа идеја. Јас се поздравувам идејата и земам активно учество со цел штипските спортисти кои дале придонес за афирмација на градот и на државата. Едно катче би рекол заслужуваат да имат во центарот на градот каде што ќе се сеќаваат нашите деца, нашите внуци, бидејќи сме дале придонес за овој наш град да се афирмира како у државата, така и надвор од државата. И верувам дека локалната самоуправа ќе ни излезе во сусрет, ќе ни одобри локација да се постави овој споменик на спортистите на град Штип. Така, нормално, вие спортистите сте и најголемите амбасадори, по тоа не знае целиот свет. Освен тоа што си борач, приватно работиш, ти си магистар по безбедност, така, во моментот да, работен. И јас би рекол дека ако се сака, се може. Така и учењето, и работата, и фамилијата, и спортот би може да оде се кога ќе ми праш некој друг, дали постигнуваш на сите места. Да, се постигнува секаде, јас го тврдам тоа, бидејќи ако се сака, се може. И ја користам оваа прилика
да се заблагодарам на мојата сопруга и на мојата ќерка за поддршката која ми ја дават несебично, бидејќи често пати знам да бидам одсутен, нели, кога сме на подготовки со репрезентацијата и по неколку месеци, да имате разбирање бидејќи имате разбирање спрема тоа што го работам. Како што реков, жртва, си одделен од фамилијата. Користам приликата да се заблагодарам на директорот Ангел Бојаджиски, бидејќи исто така ја разбира мојата работа која работам со спортот, оправдано го оправдувам мојото отсуство од работните активности. На некој начин и колегите, и директорот, и јавното предпријатие се дел од мојот успех кој го постигнувам во спортот. Така, еве нешто да ни откриеш некои твои идни планови во иднина, што ќе се случува? Вака, во моментално сум во фаза на рехабилитација, бидејќи имав оперативен зафат на рамото. Сега за сега операцијата се помина во најдобар ред, рехабилитацијата напредува. Благодарност до доктор Виктор Камиловски кој санираше мојата повреда. Сега да помине овој рехабилитационен период со физикална терапија и индивидуални вежби. Јас верувам дека од почетокот на новата сезона ќе се приклучам на подготовките на репрезентацијата и веќе во 2017 година не очекуваат медитеранските игри во Шпанија, кои исто така се одржуваат на 4 години. На претходните во Мерсин штипските боричи направија навистина голем успех. Имавме 3 медали од вкупно 4 за Македонија што беа постигнати. 3 медали беа постигнати токму од штипските спортисти. Така се надевам дека и наредната година, после 4 години, штипјани ќе го повторат овој успех и дека Штип ќе биде горд на своите борачи. Ja loistavasti Deema tuolla Rusenlöf pääsee päälle ja nappaa johtopisteen.
Toista jaksoa siis mennään. Käsittääkseni Jouni voitti ensimmäisen jakson. Ja näin ammatolla ottelu päättyy. Voittaja winner Wilmer Martinez, Nicaragua. Ja mattoalla jatketaan. Mat A, match number 3, ottelu numero 3. Juri Poljak, Israel Badgorits, Bunyaja, Mongolia. Ja ottelut edelleenkin 66 kiloisten sarjasta. Correct position. Нормално тоа го очекуваме, еве и ние новинарите на некој начин да се пофалиме во јавноста. Еве за крај еден совет до сите млади гледачи кои што доправа би сакале да се занимаваат со некој спорт. Совет до сите млади, до сите возрастни да се занимаваат со спорт, да комуницираат меѓу себе, да се отренат од денешните пороци, знаеме ги има премногу, го натоваруваат нашиот живот. Јас би препорачал да влезат во сала, без разлика дали ќе биде фудбал, кошарка, ракомет, борење, било што, да влезат во сала, 2 часа доволно се на ден да се изведе таа негативна енергија што имаме, да после секој тренинг ги уверувам дека граѓаните ќе се чувствуваат можеби изморено, меѓутоа после одморањето се добива како нов лик, сосема нов лик, со рефреш, бидејќи спортот мене ме одржува во живот, едноставно сум зависен од спорт и им препорачувам на сите генерации да влезат во сала, да истренираат, бидејќи во здраво тело, знаеме, има здрав дух. Така, убав апел од твоја страна. Дејан, толку ни дозволува времето, се надам дека ќе имаме повторно прилика да разговараме. Ти благодарам што беше денешен гостин во емисијата Спорт Плюс. Уште еднаш ви благодарам за поканата и се надам дека во скоро време со нов повод ќе се видиме да ги презентираме успесите на штипските спортисти. Така, те благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, ова беше емисијата Спорт Плюс. Денешен гостин беше Дејан Митров, борач од боречкиот клуб Балканец, со кој разговаравме повеќе за неговите успеси и резултати, награди и нормално неговите почетоци. Репризентното издание веќе утре од 15 часот. Јас ви благодарам што бевте и денес со Спорт Плюс. Пријатно.